Почитувани, на неспособноста на СДС на локално ниво и нема крај. Ако Прилеп некогаш важеше за еден од најубавите градови во Македонија, со комплетно променет естетски лик, денес, за жал, сведочиме за негово секојдневно пропаѓање. Новата локална самоуправа по кој знае кој пат покажува дека е кадарна само за непотизам, партиски вработувања и мизерен процент реализација на капитални проекти. Граѓаните се свесни дека овој мандат на локално ниво на чело со СДС е едно залудно потрошено време. Локалната власт, предводена од градоначалникот Јовановски, не само што не реализира ниту еден значаен проект од предизборната кампања, туку, напротив, го уништува и сето она што го наследи од претходната локална власт, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Прилеп беше град препознатлив по зелените парковски површини и фонтани, распространети речиси низ сите населби. Во текот на вчерашниот ден, граѓаните на општина Прилеп изразија загриженост поради сликата со која се соочија во нивните населени места. Сведочат како тоа коритата низ кои поминува водата се посипуваат со песок, па така се поставува прашањето дали локалната власт планира да ги стави вон функција фонтаните ширум градот. Парковите во домот на редникот, паркот во населбата Џогдере се само дел од населените места кои важат за едни од најубавите во општина Прилеп, а секојдневната негрижа на СДС ги враќа во времето на Пиргановски, кога освен ископини и песок немаше речиси ниту една уредена парковска површина. Ситуацијата со градските фонтани е исто така загрижувачка. Истите се претворени во мучуришта и треба да се испита дали истите претставуваат извор на зараза и бактерии. Ја повикуваме локалната власт подитно да превземе мерки околу нормалното функционирање на Прилеп и да направи напори, кога веќе не е способна да инвестира во нешто ново, да не го уназадува она што не го изгради. Прилеп и Прилепчани не заслужуваат град кој секојдневно се распаѓа. Со заминувањето на СДС од власт ветуваме дека ќе го вратиме повторно сјајот на градот, затоа што Прилеп го заслужува тоа. Ви благодарам.